Почитувани граѓани на општина Брвеница, најнапред да ви заблагодарам на сите вас, кои ми ја дадовте огромната поддршка во првиот, а уште повеќе во вториот изборен круг од локалните избори. Да упатам и голема благодарност до мојот тим, кој што секогаш беше со мене и организирано, професионално и неуморно ги извршуваше сите своји задолженија. Со освоените 4049 гласа, наспроти 4479 гласа за опонентот од ДУИ, заедно покажавме дека сме сериозна конкуренција и единствено што овие резултати се од ваков исход е само национално-демографскиот елемент во општина Брвеница. Особено што сите треба да не радува е дека македонскиот блок покажа дека може да се обедини кога станува збор за македонски интереси. Ова е добар показател дека сите ние покажавме поголема заедничка зрелост во политиката кога се работи за македонскиот интерес. Ќе упатам и една порака на оние македонски гласачи кои гласаа за кандидатот од ДУИ. На вас, мои Македонци, се надевам дека во наредните 4 години Енвер Пазити ќе ви ги исполни вашите лични интереси, кои ви беа поважни од интересите на заедницата. Ние добро ве знаеме кои сте. И има една изрека која за вас ќе важи: на предавниците им се простува, но нивните имиња ќе останат вечно запаметени. Почитувани граѓани, гордоста, вербата и сигурноста во никој случај не треба да ја губите и бидете сигурни дека господинот Пајазити во наредните 4 години нема да има своеволно властие како во изминативе 4 години. Бидете сигурни дека имаме цврста поддршка од централната власт и сите законски работи кои ќе бидат оспорувани и кои не ќе може да ги решиме во локалната, ќе ги решаваме преку централната власт. Мои сограѓани, треба да бидеме горди на освоените 4049 гласа, кои ги остваривме заедно, здружено, од нас, постојаните жители на општина Брвеница. За разлика од кандидатот од ДУИ, чија победа му зависеше и му ја донесоа печалбарите од диаспората. Затоа уште еднаш ви благодарам на вашата поддршка и знајте дека секогаш ќе бидеме тука за целиот македонски народ и нема да дозволиме тој да биде залажуван и дискриминиран, како во изминатиов период. Ние ќе бидеме секогаш тука и понатаму ќе се залагаме за развојот и модернизацијата на општина Брвеница преку спроведување на владините проекти. Ви благодарам на сите.